Одржувањето на голема доверба е голем предизвик. Во време на лажни вести и дезинформации, довербата во медиумите во Европа опаѓа. Така и во Македонија. Во извештајот на Европската радиодифузна унија, објавен годинава, а кој се однесува на довербата во медиумите за минатата година, пишува дека повеќе од половината или 52% од граѓаните во Македонија не им веруваат на медиумите. Зошто е тоа така? Прво заради тоа што веќе се изместени границите на традиционалните медиуми новинарство, се повеќе имаме така наречено граѓанско новинарство, се повеќе имаме блогови, се повеќе имаме луѓе кои што сами ли веруваат информации или регистрираат некакви си мини портали кои што немаат професионално ангажирани новинари, каде што се пишува се и се што или каде што се прават копи-пейст вести, и се до тоа доведува до една ситуација на генерална недоверба во медиумите. Долгата таблоидизација на медиумите, скандализацијата и инструментализацијата од страна на политичките елити водат до тоа граѓаните да губат се повеќе и повеќе доверба во медиумите. Втора причина за урнисаната доверба во македонските медиуми е еднодециниското владење на претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ. Со години партијата ги контролираше, речиси, сите медиуми. Одеше дотаму што директно се нарачуваа прилози, па дури и нивниот редослед во вестите на најгледаните национални телевизии. Во Македонија 11 години имавме една номенклатура на власт која што по секоја цена сакаше да ги контролира медиумите и контентот што тие го емитуваат, па нас не се случуваше еден феномен истата информација и истите извештаи и вести и прилози да одат буквално како пресликани на неколку национални медиуми едно по друго. Имавме една ситуација во која што со години власта се обидуваше и успеваше да стави рака на мејнстрим медиумите во Македонија. Да не оперираме со проценти, но да над 80-90% од мејнстрим медиумите беа под капата на една партија. Понатаму, како се вели, сето тоа доведе до тоа професионалните јадра да се ситнат. Но има надеж. Квалитетното новинарство сега е поценето од било кога и ова е моментот за традиционалните медиуми да ја обноват довербата, пишува во извештајот на Европската радиодифузна унија. И додека генералниот тренд покажува опаѓање на довербата во медиумите, довербата во телевизиите во Македонија расте. Телевизијата се смета за помалку подложна на манипулации за разлика од останатите медиуми. Истражувањата покажуваат дека сликите од местото на настанот и репортерите на местото на случувањата ги уверуваат гледачите дека тоа што го гледаат е вистина. По Петревски пак зборува за клучната улога на телевизиите во време на најсериозната политичка криза во Македонија која траеше две години, од 2015 до 2017 година, и која доведе до смена на власта. Факт е дека и до промените во општеството немаше да се стигне ако дел од телевизиите кои што остана нечепнати, да кажеме, од тогашната владеачка партија успеа дополнително да се еманципираат, да се наметнат пред публиката и пазарот. Кировски вели дека споредено со интернет сферата, голема е разликата во сериозноста и веродостојноста на она што го емитуваат телевизиите. Интернет сферата е толку контаминирана од лажни, од петпарачки, од сензационалистички, од непрофесионални информации, што во споредба со тоа она што го емитуваат телевизиите, навистина е зрачи со една сериозност, одговорност кон информациите и од тој аспект природно е и да расте довербата кај граѓаните. А довербата е директно поврзана со слободата на медиумите, или, како што пишува во извештајот на Европската радиодифузна унија, односот е право пропорционален. Колку послободни медиуми, толку поголема доверба. Македонија полека почна да напредува на меѓународните листи за слобода на медиумите, но ќе треба да изоди долг пат за да ја пречекори границата од делумно слободна во земја со целосно слободни медиуми.